Обвинителите и судиите да си ја работат својата работа, а не да се во служба на криминалот, им порача денеска премиерот Христијан Мицкоски. Да си ја работат својата работа, да не бидат партнери со криминалците, без разлика дали се тоа политички или вистински криминалци од улиците, туку да се борат против криминалот и корупцијата. И конечно очекувам да почнат да си ја работат работата и да ја заработуваат платата која што им ја даваат македонските граѓани, не е мала. Реформите во судството за Мицкоски мора да бидат динамични. Мислам дека овој процес треба да биде динамичен, односно секој оној кој што нема да ги исполни очекувањата треба да биде чесен и да замине. Без разлика каква е неговата улога во општеството. Ценам дека овој судски совет и ценам дека судството и обвинителството заедно со оваа доверба што имаат во граѓаните не успеа. И ова не треба да биде исклучок, ова треба да биде правило во иднина, дека секој оној кој што нема да ја оправда довербата на граѓаните треба да замине, без разлика која улога во општеството ја има. Така што очекувам малку поголем фокус да имаат во справувањето со криминалот и корупцијата, но тоа пред се важи за обвинителите кои што во сред акции, кога треба да потпишат налог за претрес или приведување, ќе повторам, добиваат главоболка, повишена температура, грчеви во стомак, диареја и анксиозност. Владата да суди и обвинува не е нејзина политика, нагласи Мицкоски. Тоа не е наша политика. Можеби на некои минати влади, но на оваа влада тоа не е политика. Ние можеме преку истражните органи, финансиска полиција, Управата за јавни приходи, МВР и така натаму и така натаму, да подготвиме случај и да му го дадеме на обвинителството. Обвинителството е тоа кое што поднесува пријава, а подоцна, доколку судот ја прифати, суди. Не е тоа државата. И тоа на памет не ми паѓа, ниту никогаш ќе го правам.